Приказна за папагалот што креска. Кра, кра, кра. Папагалот што креска, кра, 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 некогаш бил дете кое сакало многу да јаде. Детето било толку лакомо, што понекогаш дури ја голтало храната без да ја изџвака. Тоа е многу лоша навика. Еднаш неговата мајка зеде плодови мангаби и ги стави во жешката пепел да се печат. Момчето го забележа тоа, извади еден мангаби од огнот и веднаш го лапна. Плодот мангаби е леплив и долго ја задржува топлината, а момчето, лапнувајќи го жешкиот плод, си го изгоре грлото, се задиши и почна да кашла и да креска: „Кра, кра, кра!“, обидувајќи се да го плукне жешкиот мангаби. Но бидејќи го голтна, не можеше никако да го исплука. Затоа кркореше: „Кра, кра, кра!“, сѐ додека не му пораснаа крилја и канџи, како на папагал. Така момчето се претвори во папагал и оттогаш, па и ден денес, кога ќе поминувате низ шумата, можете да го слушнете неговото крескање: „Кра, кра, кра!“